Во застој е припојувањето на Велешка Колска кон македонски железници. Премиерот Емил Димитриев не го подпишувал договорот се додека не се реши политичката ситуација. Ова тој им го сообствил на представниците на синдикатот од Колска на денешната средба. Сепак Димитриев ги информирал представниците на оваа фабрика дека немало ништо спорно во припојувањето на Колска кон железници. Изјавата на премиерот беше дека политичката ситуација е таква и му се заканувале со кривични пријави, не смел да го подпише указот одлуката што треба да помине на влада, последната одлука што треба да помине на влада, не можел да ја потпише затоа што вика мисла дека со кривични пријави. Тоа е пречката моментално. Се надеваме дека ќе се среди политичката ситуација и дека ќе се заврши тоа. 126 работници на Колска во петок од Влегова во Штајк, барајќи да им се исплатат за останатите плати и придонеси. Фабриката да се припои кон македонски железници и да им се обезбеди редовна работа. Премиерот денес ке им ветил на работниците дека лично ке се заложи Колска да ги добие стоте товарни вагони на македонски железници кои чекаат за репарирање, а при тоа да добијат аванс за работата. Договорено било и ревидирање на цените кои според синдикатот на Колска биле двојно намалени. Со тоа ке им се овозможи половина година редовна плата. Даде некој насоки до министерот за транспорти врски до директорот на Македонски железници каде што треба да се договорат некои договори да се подпишат за тие теретни колишови ги спомнав и да ни се даат некои средства да почнеме да работиме. Колска е единствената фабрика во земјава која поправа железнички вагони. Трајно решение за редовни плати вработените гледаат во припојувањето на фабриката кон Македонски железници. И покрај денешната средба со премиерот Димитриев, работниците од Колска штрајкот него прекинуваат, ако во разумен рок не им се исполнат барањата, најавија радикализирање на штрајкот.